последен поздрав со своите навивачи и со оние кои секогаш го бодреа на теренот. Овие снимки се од надпреварот Лацио Реджина пред 4 дена на кој присуствуваше екипата на А2. Горан Пандев го одигра последниот надпревар во дресот на Лацио и со победа од 1:0 ќе го напушти вечниот град. Иако раководството на Бјанко Челестите се обидува да го задржа со сите сили, Пандев не сакаше да подпише нов договор. Покрај публиката која од време на време скандираше Горан остани со нас, голема разочараност изрази и тренерот Делио Роси. Ecco, questo è in un certo senso mi dispiace se le cose andassero in questa maniera, anche perché sono convinto che il ragazzo non ha completato ancora il suo ciclo. Io l'ho detto che secondo me sarebbe più giusto che lui rimanesse un altro anno alla Lazio, anche perché qui è Goran Pandev, qui è cresciuto, ha dimostrato di essere un giocatore importante, qui gli vogliono bene, qui fa la differenza, da un'altra parte sarà uno dei tanti. Primo step, che significa che c'è di essere anche un uomo guida squadra. Годишната плата на Струмичанецот изнесува околу половина милион евра. Она што веќе подолго време му го нудат во Лацио е нов 4-годишен договор и три пати поголема плата. Abbiamo messo in campo da diverso tempo, da un anno e mezzo, la voglia, la volontà di rinnovare il contratto, valutando il valore del giocatore in termini economici. Se dovessi dare un consiglio, cosa che ho sempre dato, peraltro io sono stato una cattiva Cassandra, o meglio una buona Cassandra in termini di risultato finale, cattiva per coloro che hanno subito praticamente quello che è accaduto, che normalmente tutti quelli che sono andati via da Lazio hanno fatto tutti una brutta fine. Cioè, da punto di vista calcistico, vediamo. Според изјавите за италијанските медиуми, причините за неговото заминување не се парите. Неговата желба е да ги покаже квалитетите во поголем клуб. 4-годишен договор и плата од 2,5 милиони евра е понудата која пристигна од најтрофејниот италијански клуб Јувентус. Председателот Лотито како замена го посакува нападачот Винченцо Јакуинта, но Јуве нуди 8 милиони евра и играчот за врска Алмирон. Иако клубот од Торино е најблиску до неговиот подпис, за услугите на Пандев се заинтересираа Бајер Минхен и Тотенхем. Горан Пандев мина 5 сезони во Лацио. На 135 меча постигна 53 голови. Сезонава ја завршува со 15 гола, 9 во првенството и 6 во Купот на Италија, кој го освои минатата недела. Во сеќавање ќе ни остане ремек делото на гости против Јуве, кога успеа самиот да ја измами целата одбрана. Беше јунак на големиот меч од Лигата на шампионите против Реал Мадрид, кога на двата гола на Ван Нистелрој одговори со иста мера. Голот на мечот против Ливорно му го посвети на трагично починатата поп икона Тоше Проески.